Во силна конкуренција од 730 учесници од Македонија, Србија, Црна Гора и Бугарија, каратистите на карате клубот Партизан од Кочани од Меѓународниот Ипон Куп 2018, што викендов се одржа во Лесковац, Република Србија, се вратија со освоени 21 медал. Клубот учествуваше со 34 каратисти и освои 21 медал, од кои седум златни, шест сребрени и осум бронзени медали. Во категоријата кати, каратистите на Партизан освоија осум медали, а во категоријата борби се закитија со 13 медали. Најуспешна натпреварувачка од карате клубот Партизан на овој турнир е Мартина Шахинова со освоени три медали. Вчера на турнирот во Лесковац, Ипон 2018 година се одржа во Србија. Ние учествувавме со нашиот клуб Партизанот Кочани, со нашите тренери Оливер и Јорданчо Петров. На турнирот имаше премногу натпреварувачи и имаше супер организација. Јас се натпреварував кати и борби, и борби и екипно, што во борби екипно го освоивме златниот пехар, а во борби поединечно во конкуренција кадети го освоив првото место, а во кати поединечно кадети категорија го освоив второто место и ова се супер резултати за мене. Голема поддршка до тренерите и до родителите кои секогаш беа овде за мене. Јас имав четири борби до златниот медал, до финалето. Беше навистина добра категоријата. Нели, сепак тоа е категорија кадети 2003, 2004 година. Се натпреварувам веќе борби 4 години и сепак ова, нели, за мене е нов предизвик секој натпревар. Јас се натпреварував во две категории, борби екипно, каде што го освоивме златниот медал и златен пехар, и борби поединечно, каде го освоив второто место. Имаше голем број натпреварувачи. Мојата категорија беше кадетки, 2003 година со 2004. Имав три борби. Секако ние тренираме напорно за нови успеси. Инаку, каратистите сите овие години за учество на меѓународни турнири сами се финансираат, односно нивните родители. Па затоа каратистите со апел до бизнис секторот во Кочани и до градоначалникот и општината, ако е можно во иднина да финансираат дел од трошоците за учество, бидејќи нивните успеси претставуваат успех и за самиот град Кочани. Претежно не поддржуваат родителите, дека, нели, на таа тема малку сме слаби од страна и на општина и на Спонзори. Да, немаме спонзори. Има деца, нели, кои сакаат да учествуваат на многу натпревари, но сепак овде имаат некоја пречка финансиска и, нели, апел до цела општина и до сите кои го поддржуваат овој спорт за подобра реализација на истиот. Членовите на Партизан тренираат под раководство на тренерите Оливер Коцев и Јорданчо Петров, кои што своите каратисти веќе ги подготвуваат за следниот турнир што ќе се одржи во Скопје, а во текот на 2018 ќе земат учество и на други државни и меѓународни турнири.